Ај добар ден, убав ден, за убозарно нека. Е са некој ќе слави, некој ќе плави, демек тажен ќе биди блуме, сваѓаш. А некој на работа и цел ден ќе глави. Ама зато па некој ни вратој, ни глави, ни ништо ватуле. Значи не знам как грешив работата, ама вака не се договорив. Не може бе две капки да капнат и никој да не зне да вози во собраќај. Можно е. Значи сто пати го имаме правено муаве до са, па треба тата ема да отвора. Ништо, ај, пакуј шпица. Јас разбирам дека постои некоја пуста желба се биди главен во собраќај. Не во собраќај, во свето главен. Невозможно е колку крало и кралици имаме послен. Особено кралици. И во ретето бидете си крало и кралици и везири што сакате бидете. Ама патиштата не ви се вас од господаени. Туку направени се за сите да ги користи. Разбирам дека сите мислат дека се нешто поки од другите, ама уредува. Чи таквите мислења се остава дома и после тоа излегваш надвор во светот и си човечко суштество. Оти ако беше нешто поки од човечко суштество, ќе те знаев. Можда и ќе ти се крстевме, не може да знаеш. И ајде да речиме тоа разбирам. Сите сакат да видат нешто поки уред. Друго неом да разберам. Оти сите влегвате в кола само кога ќе врне. Значи ајде луѓе што возат секој ден, што работат со возење, што разбирам. Ама вие што не возите никогаш нигде, што стално колите за нови си ги чувате дома, што стално чекате да ве земи некој. Зошто влегвате в кола кога ќе заврне, објаснете. За да ве земи некој, а ве собери. Абе три капки капнаја, човек. Три капки капнаја. Хаос, собраќа. И ако веќе мораш да влезиш в кола, не мора. Ама ако веќе мора, ете, нешто ептен мора се оди в кола, пошто не дај Боже некоја капка да капни ќе не стопи. Ако веќе влегваш в кола, вози бе, брат. Јас не знам што правите, во спиете во тие колите. Улицата од два една кола и пол бери, ти седиш го чекаш тоа таму се влечка. Абе дено негов е, ме сваѓаш, кој те тркала ти дали имаш работа или не? Влечка вози батето навален на телефон овака. Ако имаш муавет на телефон. Значи сите имаме нешто што треба да го направиме. И мене ми сима дешавано да треба возам и да треба вратам негде или се јавам. Ама ако гледам дека прам гужва, ќом ќе се паркирам негде, ќе напишам и ќе заминам. Не прам редици зад мене, пред мене од сите страни. Значи усет малце. Јас не велам дека треба 100.000 да возиш низ град, ама вози како што се вози. Тервосет пожи беш. Не терајте тука, земам, а се нервирам во јавноста. Друга работа. Сите вие што имате положено досега вожња, џабе ќе ви зборам, тоа е веќе изгубен случај. Ама ќе се обратам нови што треба сега дучат и да полагат допра. Што ќе блокират пато допро. Ве мола. Значи ве мола моите на тие часови од автошколи. Знам дека не е кул. Знам дека знаете возите внук ми од 4 години го седнам ќе стапни на она и вака ќе прај на волан уреду. Што ви каже професор, возењето е проста работа. Ако можеш да возиш, да прицкаш работа, збораш со луѓето и уште не знам што да праиш, значи не е ништо комплицирано. Секој може да го научи. Арно, ама то не значи дека на секој ќе му оди исто убо. Јас не го прам муаветот, јас сум безгрешен или оти сум кузне како возач, не сум. И јас прам грешки. Нормално, ама гледам во секој случај секогаш што можам помалку му сметам на другите, пошто така е најбезбедно и за мене и за нив. Пошто не сум сам на улица. И се оти ви велам да ојте на тие часови од автошкола. Оти таму ќе ти кажат сите работи што дома стрикот или таткот или дедот и не знам кој те учи да возиш, нема ти и кажа. Особено па другарите ти е за нив, не знам тебе ќе ти кажа. И знам дека не е кул да ги почитуваш знаците или не знам што, ама барем знај ги. Пошто е ако можете да видите низ град од веќе положените возачи што не оделе на часот. Пошто што има тој да оди на часове, ме сваѓаш, тој се знае, нема тој што да оди таму. Тој на училиште не оди, овде ќе оди на часове, се иди. Е, од тие луѓе се блокираат патишта. Ти не можеш бе врат, не можеш на кружен тек да не знаеш да поминиш кој што треба. На прсти се бројат кружните текови. И на сите кружни текови стално има некоја гужва, стално нешто се дешава, ти стално некој не знае кај тера. Ево, чекај малку. Сега ќе го нацртам. А, та. Шосто раз уметничко дело правење. Тоа накрива, ева нема врска. Зубо нека. Добро, за не ми се смејте, не сум сликар, јас ама нема врска. А, о, е кружен тек, така? Уште требаше со поке ленте да го нацртам, а не е битно. Ке си ги замислим. Значи, прво и основно, од кај сакаш иди овде, не си ти главен на кружниот тек. Тие што се веќе внатре се главни. Освен ако не кажват знаците нешто друго, ама кај нас не кажват, значи уживај, не си ти главен. Од кај сакаш иди, од кој сакаш пат иди, тој што е веќе внатре во кругот, тој е главен. Ме пратиш? Ни ме пратиш ништо, јас зборам, ти караш, врниш од та страна. Де, кој сум јас паметен да се прама ли добро? Е, са не знам која страна вас ви е десно, која лево, ма немам врска. Аз по моје ќе ви
кажа. Значи ја да речиме дека си овде и сакаш да свртиш десно вам. Значи ја фаѓаш најнадворешната и одма излегва. Нормално прво ги чекаш тие што се со предност, легваш тука и излегва. Надворешно. Ако сакаш ваму да излези. Ако има три ленти во кружниот, замисли си ги се, малце го нацртав така, не убава, нема врска. Легваш на повнатрешната лента, даваш жмигавец овде за десно, излегваш десно. Значи жмигавец и за бенвињата ваш жмигавец. Значи о, повнатре излегваш вам. Ако сакаш да излезеш на ова или да свртиш круг, легваш највнатре и го вртиш кругу, излегваш ваму, пак жмигавец даваш. Не излегваш туку така, шак, жмигавец. Е, толку е цела филозофија. Хај, ај не пи после. Значи идиш тука, ги чекаш, тиеш се внатре, го ки имаш простор, земаш едно од лентите, зависи за кај си и бегаш, толку. Не луѓе внатре, тој му влегва од тука внатре и ваму излегва негде. Значи мислете малце. По, страшна работа, манова како крсте да се прекрстам ми дојде. Сад одуша да бидиме реални, кружните текови овде кај нас битола малце се терсене, ама нема врска, тие се правилата, истите се. Сага да нацртаме овој црн мост, шо е? Ај ги нацртаме и него. Ха се! Немој човек тука два збора да кажи за друго, за сопраќај ме терата збора. Чеј се уметнико нацртам? Ај да видиме се. Оре терсене овој како ќе го напрам се. Ајде. Ами Драгоро кај да го клам. Нема везе, овој чкртанците на средина Драгоро ќе видат, тебе го ја. Значи овој пат што иде од озгора за надолу по Драгоро, така? Булеваро да речам. Е, овој булеваро нагоре шоди. Ваму стој за Натепсија, ваму стој за затвор, ваму стој за покрај Драгоро, не знам кај се овој таму. И зашо рековме за кружните текови? Тој што е овде во овој кругот тука што влегва во него, тој има предност. Немат предност овие од озгора што идат, што се залетват стално како последно да. Не вибега возо за Европа, уреду е, не ој нигде возо за Европа, тука ќе го почуваме уште малце. Ќе кој иш од озгора без разлика во коалента си до технички треба во ова лента застанат, ова лента би слободна, ама пошто не знаеш овие како да може додат на талента, може да сака овде има нуличе да излеза. Значи застани еден. Ха, му се сневи. Не баре виша математика е ова бе човек. Ме тера де дука Пикасо да станвам на стари години. Значи вагаш ги ми тек ни се нервирам, тек во собраќај ода. И многу често слушам моја, не му не се нервира, џабе се нервира што се нервира. Море аз знам дека е џабе, ама ај, кога е посилно нешто од тебе што да праиш. Е, пример има дело од дено кај што луѓе одат на работа, луѓе се враќаат од работа и нормално се напрегужва. Порано беа 200 коли во цел град, сега 200 коли во едно семејство има, сите со коли се. Чинела не чинела, купи му кола таму, шо има врска? И ќе се праи гужва, ќе се праи. Особено кој што реков има луѓе никоа што не возат. Стално да или пешки или ќе те натера ти да го земиш или да земиш да ги разносваш низ град. И ќе заврни три капки, ќе капна и ќе влези в коло. Се прво и основно кај ти така не знаат да возат, искуство ич пошто не ја гибат колата за нова му е в гаража остана. Па уште во најголемиот хаос кој ќе заврни, тогаш влегват в коло. И ќе дојди во некој потесно уличе, са има метро на та страна, пола метро другата. Ја гледаш седната вака се треси, не ме бери, не знам дали ќе помина. Ами ако не знаеш дали ќе поминиш, ако не знаеш дали те бери негде по патиштата, шо бараш в кола веќе? Мислам пак ќе речам, нормално ќе треба возиш да се научиш, ама не треба возиш кој ќе врни, кој ќе знаеш дека ќе би хаос. Стар глуп муавете, ама не сме од чекер, нема се стопиш ако ти капнат три капки. Порано луѓето во најголемите дождој, јас лично во најголемите дождој пешки одев низ цел град. Кој имаше време со мене се занимава да ме носи да ме враќа. И шо ако те наврни троа го накисниш, леле, чудото големо, е. Не дај Боже сино на мајка да настини, не мој. 37 температура е нешто страшно. Ако покашлаш тро или ако ти се навикни имунитето малце и телото на понезгодни ситуации, тоа е многу лошо. Не мој ама, само в кола и дома, дома и в кола, никако поинак. Друго што не е јасно, што сакате да нацртаме дурми е тефтеро тука. Сега те правило десна страна, пошто се поки имам чувство дека појма нема народо што е десна страна. Сам тие го знаат правилото само која страна беше десна. Сега ги нацртаме. Значи цртаме раскрсница. Ша, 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 ша. Мора уште поја го крсти спан. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Значи е, ова е раскрсница, така? Е, сега ги нацртаме една кола овде, една кола овде. Прокриви се правоаголничина, дама замислете. Кој ќе помине овде прв се? Ако нема никакви знаци на раскрсницата, важи правило десна страна, така? Просто го гра. Што значи правило десна страна? Тој што ти е тебе десно има предност. Што значи ако имаш некој од десно, треба го пуштиш да помини прв, па после ти да помини. Така? Така некако беше, знам. Што значи овај без разлика дали врти десно, право, лево, кај сака нека оди, овај овде му е од десно. Значи мора прво пушти овај да помини кај да оди, па после овај да помини. Ете толку е филозофија. Значи ако ти иди некој од десно, пушти го нека помини, после ти ќе помини. Не ти сестром во бисер уредуе. И сега гарант има некој паметен што ќе се направи таму што ќе речи, а што ќе види ако има кола и овде кола и сите имат некој од десно. Кој врви тогаш прв? Тогаш батуле прв.
пример врви той со БМВ-то. Оди той со БМВ-то не знае која му е десна, која му е лева страна и не даваш мигаве. И никој не знае кај оди. И го ки имаш некој што не даваш мигаве, што не знаеш кај ќе сврти си велиш дај нега помини поарно. Оди ги зјаземе белјата, тоа е. Е тоа е, не му е лесно ини. Знаеш ти што значи БМВ да имаш море? Еден таму пишел по коментарите, сите вие што коментирате што се смеете. Пандашите мои од БМВ-то се поскапи од цел живот ваш. Браво ватуле. Алала ти. Е, е на петка ќе ти пишим. Е, о. Ша. Дури ми замина линијата од петката. Е, ти е плюс тука. Пет плюс. Е, може да си го земиш кога сакаш од тука, не е проблем. Е, што ти значи собраќе? А на друга тема ќе правев муабет роденден, но ниди за неколку дена на телевизија. Сакав да зборам за роденденските работи, ама излегов насред белден, три капки дошто до згора падна. Работа што можев да ја завршам за 2 минути, ја завршував 2 и пол сат. Оти, оти, оти да не ме брат. Така, ко сум будал ако му водам сметка на сите, аве стапни таму, клаеден БМВ знак од озгора на колата и тере. Шо ќе му мислиш ти, нега му мислат ти. Толку за денес, фала ви за вниманието. Имајте убав викенд. Поздрав.